Како прво сакам да се заблагодарам на сите присутни гости кои дојдоа да ја поздрават оваа манифестација по повод 16 октомври, Светскиот ден на храната, кој нашето училиште ја обележува повеќе од една деценија и мислиме дека оваа традиција ќе ја продолжиме и во иднина. Денес бевте присутни на една добра манифестација која што ја организираше нашето училиште, поточно нашите ученици, со нивните наставници од сите три струки и профили, земјоделска, прехрамбена и здравствена струка, кои што ги изработија овие прекрасни стандови од она се што го изучуваат и што треба да го изучуваат во нивниот четиригодишен престој во училиштето. Не треба да заборавиме дека овде се нашите бизнис партнери, тоа каде што ние секојдневно одиме и ја обавуваме практичната настава, нашите ученици се осорушуваат за своите идни работни места кои што ги имаат. Поголем дел од овие компании беа застапени и со своји штандови, како на пример Грос Струмица, Струмичко поле, Хамзелија, Винарија Далвин, Колит, Конели Фарм, Јока, и потоа земјоделските аптеки, фармацевтските аптеки, тука се и нашите соработници, Општа болница, физиотерапевтскиот центар Цар Самуил, прехрамбено-слаткарските компании, Јасони, Иднина и некои други. И уште еден пат на крајот сакам да се заблагодарам и на компаниите и на нашите ученици, заедно со своите наставници и техничкиот персонал кои овозможија да оваа манифестација изгледа така добро. И се надевам дека тоа ќе го продолжиме и во иднина. Забележувам дека ова е и од продолжен карактер, има средствата за што ќе бидат наменети, бидејќи на секој штанд има и кутија каде што се донира средства. Да, ние секоја година тоа го правиме хуманитарно, една година го делувавме во децата во Банско, а овие последни две години парите што ги собираме ќе бидат наменети за децата од најранливи категории во нашите училишта, на кои што е потребно да им овозможиме да биде купено, дали тоа ќе биде дуксарица, облека или нешто слично.